Сања Јовановска, поранешен технички секретар на Општинската организација на СДСМ во Куманово, денеска на пресконференција обвини дека претходниот месец под присила од страна на претседателот и секретарот имало обид да ѝ биде одземен клучот од партиските простории, каде што била работно ангажирана година и пол. Случајот е пријавен во полицијата, тврди Јовановска. Пред да почнам со своето излагање, како човек кој секој ги почитувам моралните норми, сакам јавно да се извинам на Дарко Ристовски за упатените зборови кои кон него ги упатив на социјалната мрежа Facebook и да потенцирам дека зборовите се искажани во состојба на афект во одржаниот состанок на 8.5.2025 година. Почитувани, на ден 8.4.2025 година во просториите на Општинската организација СДСМ Куманово, под присила од страна на претседателот Дарко Ристовски и секретарот Соња Тодоровска, имаше обид да ми биде одземен клучот од партиските простории каде што бев ангажирана во период од една и пол година. По овој инцидент престанав да работам во партиските простории и барав средба со организациониот секретар при СДСМ Мартин Костовски и пратеникот во собранието Оливер Спасовски. На ден 8.5.2025 година отидов на закажаната средба со предмалку наведените лица. Присутни на состанокот беа Оливер Спасовски, Мартин Костовски, Дарко Ристовски и Соња Тодоровска. Целиот разговор беше проследен со агресивно однесување. Во СВР Куманово е пријавено.